Голема чест и задоволство ми представува што денеска сме тука во Спортскиот рекреативен центар Младост, каде што правиме увид на завршените активности во делот на реконструкција на оваа спортска сала. Голема чест и задоволство ми представува што токму денеска можеме да ги видиме благодетите од самата реконструкција, односно целосно го реконструиравме подот во поголемата и во помалата сала, го реконструиравме покривот на целата сала и дополнително и потрибинскиот простор, и со тоа ја завршуваме првата фаза во делот на реконструкцијата на оваа сала. Драго ми е што неготинчани ќе добијат место каде што повторно ќе можат непрекинато да ги одвиваат своите спортски активности и при тоа повторно да ги вратат, да ги ребрендираат нивните спортски клубови кои како се гордост на неготинчани. Сигурен сум дека повозрасните неготинчани се сеќаваат дека токму во оваа сала се случуваа големи спортски активности, големи спортски надпревари кои што беа одлични и одбележе како на спортот во нашата држава, така и на Неготино, и верувам дека заеднички повторно во оваа сала, токму во оваа сала ќе следиме големи надпревари, со тоа секако заеднички ќе се радуваме на подигањето на спортските услови пред се во Неготино и секако спортската инфраструктура. Јас сакам да му се заблагодарам на градоначалникот, сакам да се заблагодарам на целата општина за секако за партнерското реконструирање на оваа спортска сала, затоа што без нив се тоа што денеска го гледаме немаше да биде како што е. Верувам дека со заеднички напори ќе се реконструираат и останатите делови и останатите работи кои што треба за оваа на крајот од денот да оваа спортска сала токму блесне во сиот сјај како пред неколку години. Уште еднашка сакам да им порачам на сите неготинчани да ја користат, да спортуваат, секако да ги практикуваат здравите начини на живот и со тоа да дадат една нова вредност како на Неготино, така и генерално на спортот. Како што најави градоначалникот, следен голем капитален објект за општина Неготино ќе биде затворен пливачки базен, кој ќе е ставен во втората фаза. Веќе ние од проектот 14 затворени пливачки базени, 6 се во реализација, 8 се во следната фаза, односно во втората половина на оваа година ќе започнат со градежните и секако техничките активности за изградба на затворениот пливачки базен. Верувам дека со ваква посветеност, како од централната, така и од локалната власт, можеме да направиме многу како за Неготино, така и за целата држава, и верувам дека заеднички можеме да ја подигнеме спортската инфраструктура, што е клучна за развивање на спортот и за развивање на спортските стандарди во нашата држава. Ви благодарам.